во пресрет на големиот христијански празник Свети Никола и воедно патрон на градот Прилеп, сакам да ве известам дека овогодинашното прославување и одбележување на овој голем христијански празник ќе биде малку поинаку, малку поразлично, во склоп на целокупната ситуација што ја имаме во нашата држава и воопшто во светот, заради пандемијата од ковид-19, ќе биде прославата поинаку. Имено, нема да биде традиционалниот светиниколски ручек во центарот на градот, пошто, знаете, изоставени се сите групирања, собирања на граѓани, па исто така мораме да ги почитуваме и ние мерките што ги спроведе Комисијата за заразни болести и Владата на Република Северна Македонија. Ќе бидеме само присутни во црквата Свето Благовештение, ќе запалиме свеќа заедно со домаќинот Тони Дарунџиовски Футура, кој што ќе дојдеме после со отецот на Параклисот да се скрши погачата и да се запалат свеќи, и тоа ќе биде целосно одбележување на овогодишната прослава на патронот на Прилеп Свети Никола. За жал, тоа мораме да го направиме и апелирам до сите граѓани на град Прилеп, затоа што Свети Никола е скоро на граѓаните, на скоро на половина од нашиот град. Порака до сите нив да ги почитуваме мерките и препораките, посебно строгите мерки што ги донесе, посебно сега пред два-три дена Комисијата за заразни болести, и секој во својот дом да го прослави овој голем христијански празник. Оваа година мораме така да правиме, и тоа не само за Свети Никола, апелираме за сите други новогодишни празници, после новогодишните, божичните празници. Исто така, сите во својот дом да ги прославуваме овие големи христијански денови, оваа година мораме така. Да напоменам исто така дека традиционалниот овој светиниколски турнир во мал фудбал, исто така оваа година нема да се одржи, од истите околности како и славата Свети Никола. И на крај да кажам дека во сабота на нашиот голем празник Свети Никола, како патрон на нашиот град, ќе го ставиме во функција булеварот Гоце Делчев, без никакви промоции и манифестации, да го одбележиме скромно, пристојно, овој значаен проект за нашиот град. Би сакал да се обратам на овој ден поради новонастанатата ситуација, која што ја знаеме во државата од март месец, колку е тешка сета ситуација. Оваа година празникот Свети Никола ќе се обележи само во црквата Свето Благовештение. Сето другото, јас прифаќам да бидам домаќин во наредната година, така да се надевам дека наредната година во нормални услови сето тоа ќе биде во ред и ќе биде како што треба.